За речи си 10% намалена владината субвенција во сметките за струја. Во некој фактури за јануари пак, на доместото од 200 денари за пристап до мрежа повторно ќе го има. Државната помош по фактурите, наместо 91,5% може да се види дека сега изнесува 82,4%. Тоа е нешто пониско од она што го пресмета вице-премиерот Битики, кој пред извесно време кажа дека субвенцијата за електрична енергија треба да биде 84%. Предходно и надлежните најавија дека ќе има корекција на владината субвенција во сметките за електрична енергија. Поради тоа што цените на берзите се стабилизирани, ЕСМ троши помалку за да обезбеди електрична енергија, а дополнително на ваквата корекција влијае и тоа што се воведе дневна ефтина тарифа од 2 часа во текот на денот. Периодов и дел од граѓаните се пожалија на повисоки фактури за електрична енергија. Поотука се поставува прашањето дали за тоа има влијание намалената субвенција. Во сметките за јануари, па како во периодот на наплата има денови и од декември, тие граѓани повторно ќе го имаат на доместокот од 200 денари за пристап до мрежа. Останатите кои во периодот на наплата имаат чиста фактура за јануари и денови од февруари, овој на доместок нема да го имаат. Пред извесно време од регулаторната најавија дека за еден месец трошокот за пристап ќе биде трнат. Но има и добра вест за граѓаните. Сметките за парно повторно се субвенционирани. Од стартот на грејната сезона, поддршката во овие фактури можеше да се забележи дека ја нема, но во јануарската сметка владината помош повторно се појавува. Сепак неизвестно е дали и како ќе им се надомести трошокот за топлинска енергија на домакинствата за фактурите кои беа без субвенција. За да се испорачаат сметките со владина поддршка, државата во ЕСМ префрла пари од буџетот кој го полнат и граѓаните и фирмите, но се нарекуваат субвенции за електрична и топлинска енергија.